Социјалдемократскиот сојуз на Македонија бараа да се утврди целиот синџир на одговорност од локалните институции до Министерството за здравство за случајот со водата за пиење во Гостивар. Патем и барајќи оставки од министерот Клековски, директорката на Институтот за јавно здравје Андоновска и директорот на Агенцијата за храна и ветерина Миланов. Бараме да се утврди целиот синџир на одговорност од локалните институции до Министерството за здравство. Бараме политичка одговорност, итни оставки од министерот за здравство Сашо Клековски, директорката на Институтот за јавно здравје Марија Андоновска, директорот на Агенцијата за храна и ветеринарство Оливер Миланов, одговорните на локалните центри за јавно здравје и од сите одговорни лица кои со своето непостапување, доцнење или прикривање допринесоа оваа епидемија да добие размери какви што денес гледаме. ВМРО-ДПМНЕ, од друга страна, сметаат дека опозицијските ДУИ и СДС заедно со Таравари молчат за градоначалникот Валбон Лимани, зашто е нивен кандидат. Кога Валбон Лимани вели дека не чувствува никаква одговорност за скандалот со водата во Гостивар, СДС, ДУИ и Таравари молчат. Истите оние кои секојдневно зборуваат за отчетност и бараат оставки, денес не бараат ниту извинување, ниту политичка, ниту морална одговорност од својот кандидат Валбон Лимани. Очигледно, за СДС, ДУИ и Таравари одговорност постои само кога се работи за политички противници. Кога се работи за нивните кадри, тогаш следуваат молк, оправдувања и заштита. Дали Валбон Лимани има политичка заштита од СДС, ДУИ и Таравари? Дали за нив е поважно да го заштитат својот кандидат, отколку да им објаснат на граѓаните како дојде до скандалот со водата? Граѓаните заслужуваат одговорност, а не молк.